Шумското стопанство Бабу на час поскоро да започне да работи одговорно, побараа денеска од Општинската организација на Социјалдемократскиот сојуз на Македонија. Од партијата велат дека претпријатието не испорачува дрва за огрев на граѓаните, кои што веќе извршиле уплата уште од почетокот на годината. Голем е бројот на граѓани на Велес кои што имаат извршено уплата уште во јануари, февруари и март месец. Пари уплатиле за огревни дрва, а сѐ уште не можат да ги добијат. И покрај ова, стопанството Бабуна продолжува да прима нови уплати за огревни дрва. По формирањето на новата влада, темелно ќе се преиспита работењето на сите јавни претпријатија. Од СДСМ прашуваат зошто велешани не можат да ги добијат платените дрва за огрев. Велат дека од шумското стопанство во изминатиот период се вршела селективна испорака на дрва. Нашите сознанија кои што ги имаме добиено е дека има голема селекција на кого се носат дрвата, а на кого не се носат дрвата, на кого дрвата веднаш по самата уплата им се доставуваат, а на кого дрвата уште, та дури во септември, во октомври, кога е почната грејната сезона, дрвата тогаш им се доставуваат. Од шумското стопанство Бабуна пак ги демантираат наводите на СДСМ. Велат дека граѓаните кои имаат уплатено огревно дрво, истото ќе го добијат на време. Оттаму тврдат дека тековно се врши испорака на огревно дрво и нема место за паника. До почетокот на грејната сезона, односно до 15 октомври 2017, ќе бидат испорачани сите уплатени дрва за граѓаните. Нови уплати, велат од Бабуна, во моментов не се вршат, а уплаќаат граѓани што до 31 март годинава поднеле барање за набавка на огревно дрво.